Почитувани граѓани, почитувани медиуми, Социјалдемократскиот сојуз со капитулантскиот договор ги обесчестува Република Македонија и нејзините граѓани. Со срамниот и капитулантски договор Зоран Заев се откажува од името, нацијата, идентитетот, македонското малцинство насекаде во светот. Џафери и Костовски, најавувајќи дека ќе ги објават во службениот весник без потпис од претседателот Иванов, законите за ратификација на срамниот договор помеѓу Република Македонија и Грција, како и законот за јазици, ќе го прекршат најсрамно законот и уставот. Џафери и Костовски, доколку го направат истото, за едниот закон им се заканува затворска казна од најмалку 5,5 години за злоупотреба на службена должност и самовластие. А исто така, толкава затворска казна им е запретена и за другиот закон доколку го објават во службениот весник без потпис од претседателот Иванов. Членовите од кривичниот законик јасно велат, член 353 став 5, сторителот ќе се казни со затвор најмалку 5 години. Член 392 став 1, тој што самовласно прибавува некое свое право или право што смета дека му припаѓа, ќе се казни со парична казна или со затвор до 6 месеци. Доколку Костовски како директор на службениот весник на Република Македонија и Талат Џафери како претседател на Собранието на Република Македонија го сторат ова кривично дело и ги објават законите без потпис од претседателот Иванов, не само што ќе бидат оспорени пред Уставниот суд, тие и ќе се соочат со затворска казна од најмалку 11 години по човек. Да ги потсетиме Костовски и Џафери дека кривичното дело кое што е сторено никогаш не застарува. Државните и јавните функционери се избрани да го почитуваат законот и да работат според него. Во спротивно, ние ќе ги искористиме сите правни можности и мерки да бидат истите соодветно казнети. Истите Костовски и Џафери треба да ја почитуваат волјата на народот и да не се играат со законите заради кои што може да добијат и затворска казна до 11 години. Повелете.